Во периодот од 7 часот на 13 април до 7 часот на 14 април на подрачјето на СВР Тетово вкупно три лица, две во Тетово и едно во Гостивар, ја прекршиле одлуката за ограничено движење, поради што биле лишени од слобода, задржани во полициските станици Тетово и Гостивар и ќе им се изготват соодветни поднесоци. Во овој период вкупниот број на лица спроведени во државен карантин на тетовско-гостиварското подрачје изнесува 219, 59 во Тетово и 160 во Гостивар. Полициските службеници на СВР Тетово извршиле контроли на вкупно 180 лица, 155 во Тетово и 25 во Гостивар, со решенија за изолација издадени од Државен здравствен и санитарен инспекторат, меѓу кои и 26 нови лица, 22 во Тетово и четири во Гостивар. Два пати дневно, исто така се контролирани и 199 лица со изјави за самоизолација, 136 во Тетово и 63 во Гостивар, додека вкупниот број на новите лица во самоизолација изнесува пет, четири во Тетово и Гостивар едно. Вчера во 17 часот и 40 минути, 42-годишник од Тетово пријавил дека во близина на крстосницата на улиците Киро Ристевски Дрнц и Ѓорче Петров во Тетово бил физички нападнат од 53-годишник од Тетовска Брвеница. Пријавениот е лишен од слобода и задржан во полициската станица Тетово, пошто против него ќе следуваат законски предвидените поднесоци. Вчера вечер исто така околу 21 часот и 10 минути во СВР Тетово пријавено е дека на улица 29 ноември во Тетово бил нарушен јавниот ред и мир со пуштање гласна музика од страна на 39-годишен тетовец и уште две лица. Тројцата во алкохолизирана состојба одбивале да се легитимираат, а едниот се однесувал агресивно кон полициските службеници, поради што бил лишен од слобода и задржан во полициската станица Тетово. По целосното расчистување и документирање на случајот ќе му бидат изготвени поднесоци. Вчера пак во 15 часот и 30 минути било пријавено дека во Тетово на булевар Видое Смилески Бато, 22-годишен жител од Тетовска Мала Речица, управувајќи мотоцикл со дебарски регистарски ознаки, паднал на коловозот. Во незгодата мотоциклистот се здобил со тешки телесни повреди, пошто бил пренесен во клиничката болница Тетово за укажување на лекарска помош. Увид извршила екипа од Секторот за внатрешни работи Тетово.